Моето име е Сања Србиновска и јас живеам во Скопје. Работам на ТАФ аеродромот веќе 10 години како Prime Class агент. Се грижиме за бизнис патниците кои патуваат од Скопје аеродромот, исто како и ВИП службата. Многу сакам да патувам и секоја можност која што ја имам ја искористувам за да одам на некое место каде што не сум била досега. Би сакала да пробам од локалната храна, да ја запознам нивната култура, па исто така и да украдам некој рецепт за да си го носам дома. Доаѓам од семејство каде што готвењето секогаш беше еден многу важен дел од нашиот живот. Готвењето ме потсетува на детството, каде што, нели, целото семејство било собрано, родителите, децата, повозрасните, и сме поминувале убави моменти. Не, не сум била во Франција никогаш досега и многу сум возбудена за патувањето во септември. Прво не ми се веруваше дека ќе одам во финалето. Исто така бев радосна и возбудена. Така голема одговорност за да се претставам мене и својата земја најдобро што можам. The Ratatouille. I don't know. Do you know about the Ratatouille? No. Зеленчукот е многу важен дел од мојот живот и навистина уживам кога го готвам, особено на различни начини. Првата асоцијација која што ми дојде на ум за рататуи би била мусака од овие состојки, во која што модриот домат би бил основата, сиот остана зеленчук би бил пропржен и исто така би додала уште еден слој, нели, од модриот домат. Црвениот домат би го изрендала и сосот кој што би го добила ќе го искористам за заливање на рататуи. Ќе се видиме на натпреварот. Победникот зема сѐ.